Министерството за внатрешни работи ќе го даде максимумот во следниот период за државата да гарантира фер и демократски избори. Министерот Тошковски уверува дека службите се подготвени и се разгледуваат сите активности на оперативниот штаб. Но дилемите на министерот останаа, а од владата, иако му ветиле, не му испратиле правно објаснување. Зошто бил поставен началник на секторот за внатрешни работи Тетово пред Тошковски да стапи на функцијата. Она кое што оговорев од аспект на загриженост се однесува на владата на Република Македонија, на неизвиното, незаконито однесување и на она кое што сите го знаете дека владата оценила дека само СВР Тетово не треба да има соодветен легитимитет кој што би требало да ја пренасочи одговорноста од аспект на гаранција за спроведување на фер и демократски избори. Во насока на изборите, управните служби на МВР Викендов ќе фотографираат млади лица кои што немаат документи, се со цел да можат да го остварат своето избирачко право. Предност ќе се даде на лицата кои немаат патна исправа, а сакаат да обезбедат лична карта, информира министерот. Секој еден од нашите млади граѓани кои што наполнили 18 години или ќе наполнат 18 години во овој временски период, ќе може да дојде да се фотографира за да обезбеди лична карта, која што ќе биде изготвена за разумен временски период, за да може да се легитимира во рамки на гласачките, на избирачките места и да си го оствари своето право на глас. За ова реагираше дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Митко Бојмоцалиев. Според него, тој модел на фотографирање постоеше од октомври и тоа без возрастна ограниченост. Проектите кои биле успешни ги окинуваат, па сега па ги враќаат некако модифицирано назад. Се со цел да прикажат дека нешто сработили, направиле некој измен. Министерот Тошковски денес беше во посета на СВР Скопје. Во пресрет на изборите тој бил информиран дека безбедносната состојба на територијата на Скопје, но и на целата територија на државата е стабилна.